Драги мои, како што најавив, мој денешен гостин во естранниот магазин е младиот и талентиран Благојче Матлиевски. Благојче, најпрво добро дојде во студиото на Импродукција и како се чувствуваш? Добре ве најдов и поздрав до сите гледачи. Се чувствувам одлично, како дома. Така. Поводот за твоето гостување е промоцијата на твојата прва песна, која ја промовираше токму во нашето студио. Да. Ајде нешто повеќе околу оваа песна. И која е приказната? Па вака, песната се вика Мило внуче ми се роди. Таа е песна на Благоја Кајмаковски. Тој е автор на музиката и текстот. Моментално тој живее во Австралија, да го поздравиме и него. За обработката на таа песна ми помогна Златко Миладиновски и мојот брат учет Христијан Матлиевски, кој отсвира саксофон и кларинет во песната. Па ете така ја составивме. Се надевам дека ќе им се допадне на гледачите и дека ќе се задоволни. Зошто се одлучи да ја препееш оваа песна која ете е создадена пред долги години, да кажеме? Па, како инспирација за оваа песна беа всушност моите внучиња, кои што брат ми ги доби пред известно време, близначиња. Па ете така мојот татко стана дедо, па еве оваа песна му ја посветувам него и на сите дедовци кои што си имаат мили внучиња. Така, значи ќе оживееме во едно оваа песна. Да. Кои се твоите очекувања? Па, очекувањата се народот да ја прифати добро, ете, да биде промовирана и да биде барана по каштевките, по такви веселби, каде што има убави моменти, каде што се случуваат, ете, убави нешта и така. Така. На нашите гледачи да им откриеме дека Благојче веќе живее во Австралија, но во моментов си дојден тука во Македонија на краток пристој. Како ќе го поминеш времето во Македонија? Па, во Австралија сум скоро 2 години веќе, таму живеам и работам. Тука сум дојден на 1 месец, па времето се е кратко. Малку за шетање, малку за дружење, малку за музика и од се помалку, така. Така. А во Австралија каде публиката може да ужива во твојата музика? Каде може да те најдат нашите гледачи? Па во Австралија настапуваме со мои колеги, со Круме Милевски и Ромео Макачовски, еве да ги поздравам и нив. Настапуваме во најубавиот ресторан во Мелбурн, ресторан Канео. Поздрав и до газдите, до Кире и Климентина. Значи, секој викенд сме таму. Посетеността е голема. Петок, сабота, навечер, преполн ресторанот и уживаат во добра музика. Каде е подобро да се настапува? Во Македонија или во Австралија? И каде е подобро за живеење? Па сега... Ете, сега ти си во Австралија. Јас и се навикнав во Австралија, така да убаво ми е таму. Со жена ми имаме убав живот. Ја поздравувам и неја. Поздрав голем и Јована. И така, сега за сега ми е убаво таму, ме фаќа носталгија и за тука, но животот го гледам таму јас. Така, дали имаш некој место таму кој ти оставило најголем впечаток? Па има многу убави места има таму, по крај море, за прошетки, има доста убави места. Така, со кој музичари Благојче се работуваш од македонската естрада? Па еве веќе ги спомнав, моите колеги, Круме и Ромео. Се дружам и со многу други колеги, музичари. Нашите пејачи, со кои најчесто те гледаме на социјалните мрежи, често си во друштво на наши познати пејачи? Па еве пејач од Маријан, Васковски, да го поздравам и него. Наум Петрески заедно, сега бевме на еден концерт, тој имаше голема турнеја во Австралија. Значи, се дружевме со него и со Зуица исто така. Благочест и благодарам што одвои време да ни гостуваш во естраниот магазин Естрада Плюс. Се надевам дека оваа песна ќе допре до публиката и дека ќе биде доста слушана. Ви благодарам и вас за поканата и поздрав до сите гледачи. Ви благодарам.